Секој ден возачи ги паркираат своите автомобили и мотори на новоизградената асфалтна пешачка патека покрај езерото Младост. Градоначалникот на општина Велес Саце Коцевски исто така го искажа својот револт за оваа ситуација на социјалните мрежи. Неодговорни возачи своите автомобили и возила ги паркираат на новоизградената асфалтна пешачка патека покрај езерото Младост. Со тоа ја загрозуваат безбедноста на пешаците, бидејќи за да поминат мора да одат по коловозот. Патеката се оштетува затоа што таа не е проектирана и изведена да го издржи тешкиот товар од возилата. На крајот, градоначалникот апелираше до граѓаните да ги почитуваат прописите, а полицијата да ги презема соодветните мерки. Градоначалникот Коцевски исто така на својот Facebook профил дополнително информираше и за исчистениот комунален отпад, што неодговорни поединци и фирми ги исфрлиле на диви депонии. За ова биле потрошени без малку 500.000 денари народни пари од општинскиот буџет. Коцевски дополни дека со тие пари би можеле да им помогнеме на сиромашните, да купиме медицински средства за лична заштита или да изградиме некоја улица. При што повторно упати апел да се почитуваат прописите и да се исфрла отпадот на соодветни места.